врска со колективниот договор. Сега Новиот министер за култура и туризам, Седат Сулејмани, излезот од спорот меѓу ресорното министерство и Синдикатот за култура околу колективниот договор за култура, го гледа во Законот за култура. На новинарско прашање дали ќе оствари средба со СКРМ за надминување на проблемот, Сулејмани денеска од Тетово порача дека му е трет ден на функцијата, но почнал да ја анализира состојбата со колективниот договор, не сака веднаш да открива детали, но потенцира дека се работи на надминување на проблемот за кратко време преку Законот за култура. Се надевам дека за кратко време овој проблем ќе се среди. Истовремено ние работиме за законот на култура и во тој дел ќе имаме простор да го средиме овој проблем што е со синдикатот. Решавањето на проблемот преку Законот за култура значи методологијата за пресметка на платите и пресметките за вработените во националните установи да се регулираат преку Законот за култура, а преку колективниот договор да се утврди зголемувањето на платите. Тоа е досегашниот предлог од Министерството за култура и туризам, кој што за Синдикатот за култура е неприфатлив и спротивен на Уставот и законите. Тие на досегашните состаноци со Министерството бараа методологијата и пресметките на платите да бидат преку колективниот договор, а покачувањата да се регулираат преку Законот за култура. По една година неможност да се најде заеднички јазик со Министерството, синдикатот испрати жалба до Меѓународната организација на трудот, а таа отвори предмет и документот го испрати до Владата на Македонија, која што треба да ја одговори на трите точки од жалбата на СКРМ. За тужбите околу пресметките на платите и имплементацијата на општиот колективен договор во културата, за решението на Уставниот суд за преиспитување на уставноста и законитоста на целиот колективен договор за култура и на членот 78љ од Законот за култура и за непостапувањето на Комисијата за репрезентативност при Министерството за економија и труд веќе три години во врска со признавањето на репрезентативноста на СКРМ. Меѓународната организација на трудот прифати медијација меѓу СКРМ и Министерството за култура и туризам, што ќе ја врши неговиот Комитет за слобода на здружување, и од Министерството за култура и туризам кажаа дека се подготвени за медијација.